Во Тузла, Босна и Херцеговина, синоќа маж извршил самоубиство скокајќи од зграда. Во неговиот стан подоцна полицијата пронашла мртви три лица, жена и две деца, јавуваат медиумите во оваа земја. Се предпоставува дека мажот најпрво ги усмртил жената и двете деца, а потоа извршил самоубиство. На теренот излегле припадници на Министерството за внатрешни работи и службите на итната помош, откако човекот извршил самоубиство, а потоа во станот од каде го извршил делото, биле пронајдени и безживотните тела. На местото излегол и државен обвинител.